За 10 минути овде во ДИК треба да почне седницата, Државната изборна комисија предходно одржа и работен состанок на кој донесе одлука, значи утре ќе стартува јавниот повик за проверка на 39.502 лица. Нешто оваа бројка ќе биде помала за 20 лица, значи ова се неофицијални информации, нивните имена, всушност се спорните записи во избирачкиот список кои ќе бидат објавени и на страниците на дипломатско-конзуларните представништва за македонските државјани кои живеат и работат во странство. 25 дена е рокот за пријавување во Државната изборна комисија кои овие граѓани ќе го имаат пријавувањето со валидни документи, ќе можат да го направат и во подрачните оделенија на Државната изборна комисија лично или по електронски пат за да докажат дека имаат избирачко право. Овие лица се лицата кои при административната проверка се добиени различни или пак нема податоци за нив, или пак при теренската проверка воопшто не биле пронајдени. ДИК има задолжение да изготви и упатство за пријавување според договореното меѓу четирите политички партии, доколку се посомниваат во идентитетот на лицето, три или повеќе членови на комисијата може да побараат дополнителна проверка за секое име. Имаат право да побараат од лицето лично да дојде доколку е во земјата или да се јави преку видеоконференцијска врска доколку е во странство. За овие дополнителни проверки предвидени се плюс 10 дена по истекот на рокот од 25 денови. По овој рок, редовниот и дополнителниот, кој вкупно трае 35 денови, не се утврди избирачкото право, но овие лица ДИК ќе ги избриша од избирачкиот список, односно нема да имат право да гласаат на декемвриските избори. Значи, неофицијално, сепак, договорено е денеска на работниот состанок на ДИК, значи, писмено да се обратат до овие граѓани преку пошта, до овие лица, значи, сите ли, до овие лица преку пошта лично да се обратат за да можат да се пријават. Инаку 171.500 лица ќе бидат ставени во посебен извод на избирачкиот список и обележани со звездичка, бидејќи се смета дека се на работа или на привремен престој во странство. Нивното избирачко право не е оспорено. Студио.